Од една страна, тој ги има сите документи и живее во Германија. Да. И јас не знам зошто би му требало и македонскиот документ или државјанство и така натаму за да се утврди. Меѓутоа, очигледно има бизнис. Сепак ќе се потврди тоа. Ништо не може да остане по страна во овој дел. Инаку да ви кажам, да. Значи од 2005 година, од како е донесена таа уредба за утврдување на критериумите за особен научен, економски, културен, спортски или друг национален интерес до денеска, практично до 15-ти овој месец, според проверките имаме вкупно 121 лице кои што се стекнало со државјанство од економски интерес, 12 лица од културен интерес, 12 лица од научен интерес и 134 лица од спортски интерес по законот за државјанство. Така да тоа е една бројка податок кој што сакав да го споделиме и кој очигледно сега